Разбойник и вперил пиштол на касиерка во супермаркет во Пробиштип, но експресно останал без него. Касиерката не се исплашила, но и дирајќи го по раците му го одзела пиштолот, при тоа вербално гласно навредувајќи го пред стаписаните муштерии. Оваа комична ситуација се случила синоќа пред крај на работното време во еден од супермаркетите во Пробиштипската населба вика на село Пробиштип. Баксузниот крадец седал во бегство, проследен со гласните повици за помош од храбрата и изнервирана касиерка. Малерозниот крадец направил уште една кардинална грешка. Откако полицијата го лоцирала и брзо фатила по неуспешниот разбойнички упат во супермаркетот, тој лажно се представил на органите на редот. Многу брзо со идентификација пробиштипските полицајци го утврдиле неговиот вистински идентитет. Се работи, како што велат за Канал 5, за ним познат сторител на кривични дела. За настанот запознат е јавен обвинител и се работи на целосно комплетирање и документирање на кривично-правниот настан. Неуспешниот грабеж на супермаркет е прв за оваа година во Пробиштип.